самата окупација според мене, односно автономна зона, представува во тој момент закрила на слободата, бидејќи не постои, а доколку не постои простор каде што можеш да се изразиш, треба самиот да го креираш. Самото тоа што извесна група на студенти е реши да окупира цел факултет, односно да окупира повеќе факултети, каде што целосно замери и наставата и сите наставни активности, беше нешто што македонската јавност дотогаш не можеше да го замисли. Реално двигателна некоја будење кај не само кај младите, општо кај целото општество, значи беше тоа што успеавме да го направиме. До некада не сплоти на научи дека треба да се почитуваме и дека можеме заедно да успееме во се што ќе намислиме. И мислам дека не само младите, туку и сите останати генерации кои некогаш имале желба да го направат тоа, како отпочна окупацијата, така и они почнаа да се ги бараат оние права кои некогаш сметале дека треба ги побараат, а никогаш не собрале храброст да го направат тоа. Па, окупацијата, како што во повеќе наврати се збореше како единствена, најверојатно од нели од независна Македонија, почнувањето на независната Македонија, беше еден начин на пасивен протест, да го кажам, кај нас младите, што она последна стапка во која што ние сакавме некако да си ги обележиме оние протести кои што претходно веќе беа направени. Сам е ка студентскиот пленум место каде што се поддржува и дури мислам се охрабрува прогресивното размислување, оно што е надвор од вообичаениот, од вообичаеното и наметнатото, и се охрабрува исто така такво делување. Реално никој не веруваше, немавме поддршка дека тоа ќе се случи, затоа вика вие сте луди, знаете ли колку е тоа големо да се направи, знаете ли вие колку е тоа страшно и така натаму и така натаму. Ама ете се случи и беше одлично и прекрасно и направи многу голем импакт на општеството во однос на тоа дека подоцна се јавија многу други протести, движења. Луѓето наставно се разбудија и сфатија дека можеш да се бориш за своите права. Нормално е дека законот представуваше тогаш проблем. Меѓутоа, би рекол дека одново студентскиот пленум представува и неговото делување представуваше отпор и непокор пред авторитетот. И едноставно се обидува да го тргне едно умијето на... Идејата дека треба да се навратиме кон квалитетот на образованието и поставување на сериозен стандард кога станува збор за истото, докажува дека ние на тој начин ќе направиме поголема промена на долг рок. Кога имаш квалитетни граѓани со високо образование, успеваш да направиш одредена основа, односно тоа, на како понатаму да градиш било што во една земја. Верували или не самиот закон како една поединочна причина и власта со сите нејзини проблеми не се толку подвоени. Токму тој закон и токму тоа наметнување на власта во сферата на високото образование беше одраз на тоа каква власт ние имаме. Така што да, првичната цел ја паметиме, вистина е дека пленумот во извесен момент малку се оттрна од таа цел и почна да влијае во други сфери, меѓутоа сето тоа е една целина која што е содржано од низа нишки во еден логичен след. Законот беше на момент што априли чашата кај сите студенти, затоа бевме и толку колку што бевме, затоа сме сега толку колку што сме, затоа што не сите гледаме нисти да причини дека не се битни. Али сето она кое го правевме во моментите кои поминува во оваа година, мислам дека го правевме затоа што некад чувствувавме дека тоа е правилното и дека затоа треба да се бориме. Како што се одвива, нели како што расте пленумот, сите заедно добивме на некој начин сила, знаење пред се како да се справиме во секојдневието. Бевме на цело време на штрек, да кажам. Па и нормално дека ќе дојде до моменти кога различно ќе ни се развиваат нашите мислења, ставови и начини на кои што ќе делуваме понатака. Студентскиот пленум се уште го гледам како точка надеж во луѓето кои што ќе се избори за нешто добро, за своето право кој ги има и како студенти, и како обични граѓани на Република Македонија. Во јавноста не беа изнесени аргументи кои би ни убедиле во оправданоста на оваа
нас против јасните негативни последици на кои укажуваме ние студентите. Сметаме дека дебатата зазема погрешен правец со тоа што се... Прво и основно треба да биде јасно дека кога едно движење добива размери како што доби студентски пленум, веќе бега од контрола на тие некои 30-50 луѓе кои што се внатре, кои што ги носат одлуките. Значи, едноставно, не можеш ти да бидеш репрезентативен за 5.000, 2.000, 10.000 луѓе. И веќе пленумот престанува во еден момент, едноставно се наметна перцепцијата на луѓето за тоа што е пленумот на внатрешните пленумци, кој што нема, реално нема проблем со тоа, меѓутоа сепак тоа дојде, таа промена дојде од надвор кон внатре, а не дојде од внатре кон надвор. Факт е, живееме во мизерија, ама тоа што живееме во мизерија, решавањето на тој проблем не е работа на 20-20 годишни деца кои што не знаат кај тирато животот. Студентски пленум, иако представува само движење, според мене представува она светла точка во историјата на Македонија општо од настанувањето до сега, дека ако се здружиме, ако веруваме заедно во една цел, без разлика какви да ни се различни призмите кон реалноста, можеме да остварима нешто. Како човек од страна, да кажам, тоа ми изгледаше многу интересно и пробуди нешто во мене, не знам точно како да кажам, што е тоа, бидејќи се крина гласот во Македонија, прекина луѓето да се кријат во сенки, кажа што им смета. Една многу добра, само една добра школа, за тоа да научиме како пред се треба во една и не така многу здрава околина, како што Македонија ни налагаше и се уште, за жал, ни налага, да се бориме и да ни биде нашиот глас слушнат, бидејќи ние сме тие, ние сме студенти, во кој што навистина треба обштеството, мислам, ние да бидеме гласот на обштеството, а не некој друг. Доколку во август или почетокот на септември 2014-та некој поставеше прашања дали е возможна промена во Република Македонија, дали може да се смени нешто во ова наше општество, дали некогаш ќе доведеме до подобрување на состојбите, а сигурно ќе имав еден песимистички став и одговор. По појавувањето на пленумот и по нашиот активизам и по оние десетици илјади граѓани, кои што, односно студенти и по-возрастни граѓани кои што излегува на улиците, јас веќе целосно го сменив тоа гледиште. Сватив дека ние самите можеме да придонесеме кон промената и дека преку студентскиот пленум токму тоа го правиме. Во најмикро ситуација во мојот живот се расправам, да речеме, не знам, со мајка ми за нешто и она ми вика тоа не може да се направи. И јас си викам не може, затоа што кога можеше да има во најголемото сивило во државата, кога можеше да има марш од 10.000 луѓе, кога можевме окупација да направиме, секако дека можам, не знам, да успеам утре да ги изменаджирам сите 10 обврски кои што ги имам. За мене беше едно движење и ќе остане секогаш такво неформално, во кое успеавме сите на некаков начин да се издигнеме на некоја ниво, да не научи дека треба да се бориме за вредностите и да не потикне дека за се во животот понатака што ќе мислиме дека не можеме да го поминеме, да не биде потик тоа што сме го направиле, ака можеме пак да го направиме. Кога имаш квалитетни граѓани со високо образование, успеваш да направиш одредена основа, односно тло, на како понатаму да градиш било што во една земја.